На 15 октомври имаме локални избори, но истовремено и референдум за новата ера и новото утро за Македонија кое доаѓа, кое никој не може да го задржи, зад кое стои овој народ и луѓето кои веќе направија споредби. Истакна лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски на вчерашниот митинг кој се одржа во Охрид. Охриѓен нема да ја пропушта шансата да го одберат доктор Митко Тилески за градски татко. А целиот народ има единствена можност на 15 октомври да каже што мисли за она што и се случува на Македонија во овие 4 месеци. На премиерниот митинг пред граѓаните се обрати и кандидатот за градоначалник на Охрид Митко Тилевски, кој рече дека остварување на долгорочен и економски раст, зголемување на конкурентноста и вработеноста, како и подобрување на животниот стандард на охриѓани, ќе бидат приоритет на инната локална самоуправа. Стратегичките цели на јасно дефинирана програма ќе бидат работа за сите, економски пораст и развој на Охрид, создавање нови работни места и намалување на стапката на вработеност и унапредување на туризмот и меѓународната соработка. Пред присутните членови и симпатизери на партијата беа представени и кандидатите за советници, а носителот на листата Кирил Пецаков истакна дека охриѓани можат да бидат сигурни дека новите проекти кои ќе ги понуди партијата ќе се реализираат во следните 4 години. Охрид секогаш ќе биде лунка на ВМРО, стожерот на Македонија. Чувствувам голема одговорност. Бидејќи со добиената доверба за носител на советничката листа, голема е честа да ги реализирам своите идеи за доброто на партијата, граѓаните на Охрид и Република Македонија. На митингот во Охрид своје обраќање има и дел од коалиционите партнери, а поддршка за ВМРО-ДПМН е стигна и од владеачката унгарска партија Фидес на унгарскиот премиер Виктор Орбан, која е сестринска партија на ВМРО-ДПМН.